Премиерите на Македонија и на Бугарија Зоран Заев и Бојко Борисов денеска во Скопје го потпишаа договорот за пријателство, добрососедство и соработка. Договорот, кој е потпишан на македонски јазик согласно Уставот на Македонија и на бугарски согласно Уставот на Бугарија, предвидува поддршка на Софија на евроатлантските аспирации на Скопје, соработка на билатерален и мултилатерален план, унапредување на транспортните врски и комуникации, како и олеснување на царинските и граничните формалности. Од денеска Република Бугарија е уште поголем пријател на Македонија, а народот има право да биде горд поради овој чекор кој го направија двете држави, смета Заев. Владата на Република Македонија се определи да води политики на решенија, а не на проблеми. Во владата на Република Бугарија видовме конструктивен партнер со исти цели. Република Македонија и Република Бугарија со овој договор покажаа одговорност кон своите граѓани. Ова наше пријателство и добрососедство е пример како долгогодишна кочница може да се претвори во мотор за соработка и поврзување на народите, за подобрување на животот на граѓаните и за развој на регионот. Договорот обезбедува отворени шанси за економски развој на Македонија и на Бугарија и меѓусебна соработка во сите други области, значајни за квалитетот на животот на граѓаните на нашите земји и во регионални рамки. Оваа соработка ќе помогне за унапредување на патната и гасната инфраструктура меѓу двете држави, ќе ја зголеми размената на стоки, услуги и капитал и ќе обезбеди царински и гранични олеснувања за граѓаните. Борисов порача дека можеше и да не се потпише таков договор, но ја поздрави работата на Заев и на министрите во владата, кои доведоа до договор со, според него, толку убаво име, добрососедски. Можеше ли да не потпишеме такъв договор? Можеше. Дали можеше и да не го потпишеме овој договор? Можеше. Долги години тој не беше потпишан, а за ова би сакал да го поздравам премиерот Заев. Вашите министри и нивните тимови неколку месеци активно работеа на ова, за денес да потпишеме нешто со толку убава претставка за добрососедство. Двата меморандума се исклучително важни и за нас и за вас, зашто транспортниот коридор 8 е врската која го присоединува целиот Балкан. Сега ќе ја видите и европската реакција на ова. По потпишувањето на овој договор, таа ќе биде позитивна, зашто не знам дали е за прв пат, но меѓу две држави, без никакви посредници, без никој да ни дава упатства, сме стигнале до заклучокот дека мирот, пријателството и добрососедството е поважно од сѐ останато. Си дадовме збор дека ова ќе ги поттикне младите луѓе од Балканот, ќе ја подигне конкурентноста, ќе не направи силни, независни и значајни. Силни, независими и значими. Бугарскиот премиер порача дека ова можеби е прв пат две држави да потпишат толку важен договор без посредници, затоа што добрососедството и соработката е поважна од сѐ. Во владата беа потпишани и меморандуми за соработка од страна на ресорните министри за транспорт, односно енергетика и економија.